се работи за изградба на канализационен систем во должина од околу 7,2 км. Инвестицијата е 66 милиони денари. Ова е еден од 20-тината проекти што во моментов се реализираат во соработка со Европската инвестициона банка. Многу значаен проект, дел од програмата на градоначалникот и програмата која беше поддржана и од страна на владата на Република Македонија. Согласно договорот со градежната компанија, најкасно во месец април треба целосно да завршат градежните работи, конечно Лесковец да добие канализација. Едно населено место со скоро 5000 жители, немаше канализација година назад, тоа беше едно од главните барања на граѓаните на Лесковец, ние тоа го ветивме. Денес сме сведоци дека интензивно се вршат градежните работи. Една третина е веќе завршена, очекуваме некаде до март наредната година да биде потполно завршена и пуштена во употреба новата втората и третата фаза од изведбата на канализационниот систем во село Лесковец. Оно што сакам да го напоменам е дека ние тука нема да застаниме, паралелно со делот изведувањето на работите за изградба на канализациона мрежа, ќе се работи на изградба на водоводната мрежа во село Лесковец во должина од 4,4 км.